Ова се солзира досници. Прегратки и аплаузи за новото чудо во Турција. 42 годишната Милике Имамоглу цели 222 часа и прекосела на смртта. На 10-тиот ден од катастрофалниот земјотрес, кој погоди делови на Турција и Сирија, таа е извлечена жива од подурнотините и тоа во областа Кахраман Мараш, која беше најсилно погодена од потресот. Неколку часа предходно, во областа Адијаман, жива е извлечена 77 годишна жена, која подурнотините поминала 212 часа. Спасувачите и роднините на жената се прегрнаа и се честитаа откако ја спасија. Председателот Реджеп Тајип Ердоган објави дека повеќе од 35.000 луѓе загинале во Турција како резултат на минатонеделниот земјотрес, што ја прави најсмртоносната таква катастрофа од основањето на земјата пред 100 години. Вкупниот број на загинати во Турција и Сирија надмина 41.000. За жал, речи си, сигурно е дека бројот на загинати ќе се зголемува уште повеќе како одминува времето. Како во Турција, така и во Сирија, многу преживеани останаа без покрив над главата. Се обидуваа да најдат за солниште од големиот студ. На хема алиом шекел јани зарури џиддан. Јани алиом латфал, нахна бинтхамал барад. Ма фи мишкле. Нахна нуброк тахт хек, ма фи ај мишкле, бас атфал, нисе. Ал мусаб алли талана мин тахт ал траб, јани рудут каза. Халлах назалт ана улади ал машфа, џисмо кулло азрак. Многумина во Турција ја обвинија на исправната градба за огромното уништување, а властите продолжија да ги испитуваат архитектите и компаниите кои ги граделе зградите во погодените подрачја, а кои се урнаа. Турција воведе правила за градба кои ги исполнуваат стандардите за земјотресно инженерство, но експертите велат дека правилата ретко се спроведуваат во пракса. Сепак, овие снимки доволно говорат каков разорен удар имале двата земјотреси. Хата е едно од провинциите што ги оштети земјотресот. Во селото Тепехан, во областа Алтинозу, во поле со маслинки како резултат од земјотресот, се формираше огромен кањон.